Состојбата со грипот во нашата земја оваа недела е на средно ниво, информираат од Институтот за јавно здравје. Во периодот од 5 до 11 јануари регистрирани се вкупно 2322 случаи. Сепак, како што изјави Драган Кочински, бројот е зголемен за 34,6% во споредба со минатата недела. Тој посочи дека најмногу заболени има во Скопје, околу 556 случаи, додека во Берово, Пехчево и Делчево досега нема регистрирано случај. Врвот се очекува од крајот на јануари до средината на февруари. Најголем број на заболени има кај повторно возрасната група од 15 до 64, а додека највисока инциденца се бележи кај децата од 0 до 4 и децата од 5 до 14 години. Во однос на евентуалното продолжување на зимскиот распуст во училиштата, Кочински изјави дека тоа не е потребно, бидејќи зголемувањето на бројот на случаи е забележано неколку недели порано од вообичаено и нема потреба од таква мерка. Дополнително тој информираше дека има шест позитивни случаи на ковид-19. 65 имаме позитивни лица на грип, сите се со инфлуенца А, а доминира инфлуенца AH3, односно со 66% од позитивните. Имаме шест позитивни лица на ковид и 21 позитивен на респираторен синцициелен. Како општи мерки се препорачува избегнување на затворени простории со голем број луѓе, редовно проветрување, консумирање витамини и минерали, како и останување дома во случај на заболување. Доколку симптомите се влошат или не се намалуваат, на граѓаните им се советува да се обратат кај матичниот лекар или кај специјалист по инфективни болести.